16. maj 2023. Добра вечер во Централниот дневник на КТВ, а во него информираме. Убиство и самоубиство се случило утринава во Демиркапија. Викендово Кавадарци се рушеа објекти во дивото ромско мало Тенеке мало. Вице-премиерот Битики вчера имаше средба со кавадаречкиот бизнис сектор. Реконструкција на најголемата улица Гоце Делчев во Росоман. Од денеска граѓаните може да добијат уверение за државјанство во електронска форма. Тоа се дел од содржините, започнуваме со нив. Убиство и самоубиство се случило утринава во Демиркапија, како што информира од МВР, денеска во 6 часот и 50 минути во полициската канцеларија Демиркапија било пријавено дека во собствените домови со прострелни рани биле пронајдени БМ 34 години и МК 72, двајцата од Демиркапија. Смрт кај двајцата констатирал лекар од итната медицинска помош, а во координација со јавен обвинител на местото беше извршен увид, велат од МВР. Според неофицијални информации, имало и проштално писмо оставено од човекот што го извршил убиството, па се самоубил. Изминатиот викенд, Обштина Кавадарци продолжи со рушење на диво изградени објекти во Тенеке мало. На ова место, според програмата за комунална изградба на Обштина Кавадарци, е планирано да се продолжи со кејот на реката, а ќе се подига и нова зелена површина парк. Во расчистувањето на теренот беше вклучена механизација од компанијата Јами и ЈП Комуналец. Во оваа дива ромска населба, првото рушење на диво изградени објекти беше на 25 март годинава, кога беа срушени 14 диви објекти. Вице-премиерот Битики вчера имаше средба со кавадаречкиот бизнис сектор. Според пратеничката Даниела Колева, ваквите средби кои ги практикува власта не се само интересни, туку и мощне битни за македонското стопанство. Мислам дека ова е редовен состанок кој што ги организираме во различни градови низ државата. Прво, за да зборуваме за се што е направено, за да креираме повозможувачка околина за самите компании. Второ, за да ги слушнеме нивните маки и што е тоа што треба да го направиме во наредниот период. И денеска сакам да отворам една нова поглавје на разговори, а тоа е како компаниите ќе бидат заедно во фазата на преговори за влез во Европската Унија. Јас како координатор на кластерот 2, а тоа е кластерот, најголемиот кластер за внатрешен пазар, во кое што ќе треба секако да зборуваме како компаниите ќе треба да останат конкурентни во внатрешниот пазар, интегрираниот внатрешен пазар во Европската Унија. Сакам денеска да им презентирам на сите компании и секако да видам која е најдобрата форма на нивната вклученост, затоа што на крај на денот патот кон интеграција во Европската Унија завршува со конкурентни или неконкурентно стопанство. И ние како земја мораме да ги спремеме сите компании за да при влез во Европската Унија нашата земја, нашата економија остане поконкурентна нас против сите други земји во Европската Унија. Чисто ако може да знаеме како фигурира кавадаречкиот бизнес сектор конкретно кога се работи за потребите и соработката со владата на Република. Јас би кажал дека искоментирав денеска низ посетата на неколку компании во кавадаречкиот регион, дека кога би имале неколку града како Кавадарци, нашата економија би била многу поразвиена и поконкурентна. И секако невработеноста би била многу ниска. Кавадарци е еден град кај што невработеноста е природен на ниво од 2-3%. Императив веројатно на секој друг град и на целата држава, и затоа ги охрабрувам сите кои што еве можеби некоја се колеба да влезат во предприемништво, да видат малце на кај Кавадарци и кај предприемачите во Кавадарци за нивниот пример, а секако владата е овде да помогне и да ги подржи тие предприемачи. Ние чисти задоволство што како гостин го имаме вице-премиерот Фатмир Битихи, со кој што организираме заеднички трибина заедно со бизнис секторот. Знаеме дека Кавадарци е доста развиена општина во која што доста убаво работат поголем дел од фирмите и компаниите. Меѓутоа, владата заедно со собранието, креирајќи ги законските решенија изминатиот период, секогаш се што правиме, креирајќи идни закони и мерки, работиме заедно
буквално секогаш владата заедно со компаниите. Новите мерки, новите политики и новите трендови кои што доаѓаат, мора да ги остваруваме и да ги реализираме заедно со компаниите и со фирмите. И тоа баш на овој начин, ако ги слушнеме потребите нивни, се, што е тоа што им е потребно, што е тоа што ги стимулирало за понатамошна работа, за да се прошируваат, да работат уште повеќе, тоа е најважното во овој момент за понатаму да продолжат да си работат со својата работа. Владата е секогаш отворена за соработка, секогаш отворена за помош и за поддршка, така и ќе продолжи. Денес сме овде заедно да ги слушнеме тие барања, тие потреби и можности понатаму за компаниите. Продолжува урбанизацијата во Општина Росоман. Реконструкцијата на најголемата улица Гоце Делчев ќе ја помести локацијата на предстојниот празник Духов ден. Една од најголемите улици во Општина Росоман започнува со реконструкција. Улицата, тоа е улицата Гоце Делчев, од Жито Маркет до технички преглед познат помеѓу нашите граѓани. Улицата е во должина од 780 метри и ќе се поставува атмосферска канализација, а потоа ќе следи и асфалтирање на истата. Проектот е финансиран преку Министерство за транспорт и врски од Светска банка и навистина ова представува решавање на еден од позначајните и поголемите проблеми со кои се соочуваат граѓаните на општина Росоман, односно со атмосферската вода на улица Гоце Делчев. Ги решаваме отпадните води, а со тоа и при порани дождови повеќе нема да се случува враќање на водите во, да речеме условно, во подрумите на жителите кои што живеат на улица Гоце Делчев. Истина ова е едно од главните наши ветувања во инфраструктурата, односно улица Гоце Делчев како еден главен крвотек на Росоман. Со оваа реконструкција ќе добие еден нов лик, убав, безбеден за граѓаните и навистина сум горд што еве едно од нашите поголеми ветувања станува реалност. Градоначалниче, освен на улицата Гоце Делчев, се работили на други инфраструктурни работи во општината? Па моментално се работи на хорикултурното и партерното уредување по течението на Црна река. Тоа е еден голем проект за кој што минатиот пат ги информиравме граѓаните. Повеќе од 2000 метри квадратни, огромна површина, едно убаво карче кое ќе биде за рекреација, спортување, но и одмор на сите возрасти на нашите сограѓани. Започнуваме исто така и со изградба на нов крак за фекална канализација во должина од 1200 метри, кој што моментално на истиот ќе започне со работа. Исто така избравме изведувач за реконструкција на улица Илинденска, тоа исто така една од улиците кои што ги ветивме пред граѓаните, која што е навистина во една лоша состојба и очекувам наскоро да започне со изградба и таа улица. Исто така, после завршувањето на Гоце Делчев, очекувам да започне изградбата на исто многу важна улица со поставување на атмосферска канализација, а тоа е улицата Стерио Несторовски, која што се наоѓа во горниот дел на Росоман. Така да ќе следуваат уште многу други важни проекти кои што се важни за нашите сограѓани. Јас сум особено горд што можеби до крајот на оваа календарска година ќе успееме да ги реализираме најголемите улици, односно најголемиот дел од инфраструктурата кои што ги ветивме пред граѓаните и постојано ги повторувавме со имиња тие исти улици. Едно прашање кое што предпоставувам ќе ги заскокот каманци и жителите, до кога се очекува да се заврши работата на Гоце Делчев со оглед на фактот што еве се ближи и празникот Духов ден? Да, за жал и за среќа и за жал се поклопија термините со нашиот празник. Рокот за изведба е 60 дена и очекувам дека ќе се заврши во тој рок, но морам еве да ги известам граѓаните дека ќе мора да внимаваат во движењето, затоа што движењето ќе биде ограничено во наредниот период на улица Гоце Делчев, но и поради тоа централната манифестација за Духовден фест Прасковер ќе биде на нова локација, односно на старото училиште. Граѓаните од денеска можат да добијат уверение за државјанство во електронска форма на имејл адреса и мобилен телефон, најави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Денеска започнуваме со процесот на дигитална трансформација на услугите на граѓаните во однос на издавањето на уверение за државјанство на Република Северна Македонија во електронска форма. При тоа граѓаните на Македонија можат да добијат уверение за државјанство во електронска форма, на имејл адреса или на мобилен телефон. За таа цел, како МВР донесуваме правилник за изменување и дополнување на правилникот за начинот и водењето на евиденцијата за државјаните на Република Северна Македонија и за
образците кои што се применуваат, односно се издаваат за уверение. При тоа работните тимови од одделот за информатика и телекомуникации и одделот за граѓански работи во соработка со Министерството за информатичко општество и администрација овозможија преку националниот портал за електронски услуги барањето да се реализира преку имејл адреса или преку мобилен телефон. Барањето се поднесува лично за себе или за своето дете. Услугата е достапна на вебсајтот услуги.gov.mk. Лични документи и исправи државјанство. Барање може да поднесе лице кое има државјанство на Република Северна Македонија и е регистрирано на порталот за е-услуги преку системот за единствена најава, односно националниот портал за електронски услуги. Досегашниот начин на издавање на уверение за државјанство во хартиена форма ќе продолжи да се издава на досегашниот начин, лично или со полномошно на шалтерите во управните служби на Министерството за внатрешни работи, независно каде лицето има пријавено живеалиште. Како Министерство за внатрешни работи продолжуваме со дигиталната трансформација на процесите и на услугите во наредниот период, а со цел да обезбедиме брзи услуги на граѓаните преку намалувањето на влијанието на човечкиот фактор. Ова е еден важен аспект и од процесот на евроинтеграциите, бидејќи на тој начин се подобрува и квалитетот и ефикасноста во обезбедувањето на услугите за граѓаните. При тоа ќе се обезбеди континуитет и непречена работа на институциите, а воедно сакам да напоменам што може би најважна работа од воведувањето на ваков начин на услуга, а тоа е како алатка за борбата против корупцијата која што се појавува токму во ваквите институции. Вработените во работните единици на Управата за јавни приходи во Скопје и во регионалните канцелари денеска излегува на предупредувачки протести побара зголемување на платите. Велат дека нивните лични доходи не се зголемени изминативе 14 години и дека тоа е во спротивност со законот за плати. Вие сте со дневникот на КТВ, продолжуваме и со останатите содржини. ДУИ и од образованието прави бизнис, обвинија денеска од ВМРО ДПМН и праша по чии налог се кроени условите од тендерот за учебници по англиски јазик. Бизнисмените од ДУИ никако да сватат дека со образованието не смее да се импровизира. А буџетот служи пред се да се обезбедат квалитетни услови за школување, а не бизниси за профитерите блиски до власта. По вчерашната пресконференција на која објавивме дека Министерството за образование и наука преку тендер со фризирани услови сака да намести тендер за учебниците по странски јазик, веќе денес следи признание преку Министерството со самиот факт што има нов оглас во кој ги нема предходно предвидените услови. Министерството со условите кои ги предвидуваше. Целосно ги исфрлаше од право на учество учебниците на Оксфорд и Пирсон, кои се професионални учебници од кои учат деца низ целиот свет, во приватните школи низ државата, но од кои досега учеле и во државното образование. Почитувани граѓани, бизнисмените од ДУИ треба да одговорат за кого беа кроени условите во тендерот. По чиј налог во тендерот беа внесени условите, економскиот оператор да има годишен приход од над 20 милиони денари во последните 3 години. Дали стануваше збор за исполнување на желби на фирми блиски до власта? Распишувањето на нов тендер не ги исклучува од одговорност и напротив е поголем индикатор за интенцијата која ја имале. Почитувани граѓани, почитувани медиуми, образованието со години тоне. Затоа што ДУИ не се грижи за негов раст и развој, туку за раст на нечии приватни сметки. Потрошените денови и месеци за местење на тендери ги чинат учениците изгубени години без квалитетни учебници. На ваков начин, власта оневозможува учебници од врвни издавачки куки и научни институции да бидат квалитетен наставен материјал. Со ДУИ во власта, образованието тоне. Време е власта на ДУИ СДС да оди во пензија. Следува информација и од спортот. Втори средби од кошаркарското полуфинале. Екипите на МЗТ и Пелистер како фаворити имаат предност од 1-0, но ќе играат на теренот на противниците.
Македонската машка кошерка се ближи кон самиот крај. Веќе утре ќе се одиграат вторите надпревари од полуфиналната серија. Екипата на МЗТ во првиот надпревар го доби работнички со 82-71, а во утрешниот надпревар домакин ќе биде работнички. Во второто полуфинале Пелистер беше убедлив против ТФТ со 100-80, но во четврток домакин ќе биде ТФТ. Утре се играат и двете средби од плей-аутот, Струмица Чаир и Куманово ФМП. Таму веќе е познато дека ФМП и Чаир остануваат во елитата, а Куманово и Струмица се селат во втората лига. Нови прволигаши се Вардар и Охрид. Вардар со 2-0 го совлада тимот на Ангели, а Охрид со 2-1 ги доби Штипските Соколи. Од третата во втората лига ќе се преселат Тетекс и Мега Баскет од Прилеп. Тетовчани со 2-0 го добија Феникс Баскет, а Прилепчани со 2-1 го совладаа Маджари. Во женска конкуренција, екипата на Баскет Камија освои втората шампионска титула. Избраничките на Златко Гоцевски со чисти 3-0 го елиминираа до вчерашниот шампион Бадел, откако славеа и во третиот надпревар на теренот на противникот со 59-68. Кошаркарката на Баскет Кам Елена Тасевска беше избрана за најкорисен играч во завршената серија, откако третиот надпревар го заврши со дабл-дабл од 22 поени дополнети со 10 скока. Следува и временска прогноза. Утре променливо облачно со сончеви периоди и повремени врнежи од дошт, на повеќе места ќе биде и нестабилно, со пороен дошт, грмежи и засилен ветер. Локално ќе има поинтензивни процеси во форма на краткотрајно невреме, проследени со интензивен пороен дошт, грмежи, силен ветер и услови за изолирана појава на град. Температурата ќе достигне до 23 степен. Во петок и сабота ќе преовладува сончево и потопло време со умерена облачност, а веќе од недела повторно се очекува дестабилизирање на времето. Го следевте дневникот на КТВ. Благодарам за вниманието и довербата. Останете во добро расположение со останатите програмски содржини. Имајте секое добро.